Поминаа скоро две години откако се укина евтината струја, но од 1 декември граѓаните повторно ќе имаат можност да ја користат, овој пат во различни временски период, со поместување од еден час наназад. Наместо од 14 до 16, евтина струја ќе може да се користи од 13 до 15 часот. Вечерните и викенд термините за користење евтина струја остануваат исти, од 22 до 7 часот наутро и во недела цел ден. Она што е факт е дека од 1 декември ќе започне имплементацијата, односно воведувањето на евтината тарифа, што ќе влијае и на намалување на трошоците за електрична енергија на домаќинствата во државата и верувам дека голем дел од граѓаните, особено пензионерите, ќе искористат оваа придобивка која што сметам дека им е потребна и им е заслужена. Евтината дневна тарифа беше укината на 1 јануари 2022 година, кога цената на струјата се зголеми за 9,48 одсто. Граѓаните можеа да користат поевтина струја само во текот на ноќта и во недела, па ги прашавме што мислат за повторното поевтинување. Добро, не е лошо, арно ќе ни биде. Сакна. Добро е. Добро е. Само не е времето, колку што сме познато, треба да биде од 3 до 5, а не од 1 и од 2 до 4. Оти луѓето се на работа. Треба да се вратат па да ја искористат. А, јас сум пензионер, за мен не ми е битно, ама за тие многу битно од кој термин ќе, од кое време ќе е. Добро е, требаше до сегаш од поодрано да направат така. Нема да не му се допадне на некој да нема евтина струја. Броилата кои допрво ќе треба рачно да се сетираат, предвидено е да се нагодат пред почетокот на месец декември, а исклучок ќе бидат само домаќинствата во тешко достапните рурални места. И кај нив користењето на евтина струја ќе се пролонгира за триесетина дена, велат од регулаторната комисија.